Со затоплувањето на времето и високите температури, зголемена е потрошувачката на вода во Штипската филтер станица. Со зголемувањето на температурите бележиме и пораст на потрошувачката на вода. Просечната потрошувачка во овој период се движи околу 16.000 метри кубни или околу 180 до 185 литри во секунда вода. Минималната потрошувачка за овој период изнесува 90 до 95 литри во секунда, додека максималната потрошувачка достигна до 250 литри во секунда вода. Секако и апел од филтер станицата граѓаните да ја штедат водата и непотребно да не наводнуваат градини и да не ги мијат дворовите и се разлазуваат со водата за пиење. Останува апелот до граѓаните за рационално користење на водата. Инаку, според анализите, споредено со минатата година и во овој период минатата година било слично потрошувањето на вода од Штипската филтер станица.